Поранешниот началник на Петата управа Горан Груевски и неговиот соработник Никола Бошковски веќе се на листата на Интерпол. Одделението за потраги не успеа да ги најде дома во Скопје, ниту во Велес и Охрид, каде имаат роднини и куќи. Неофицијално досега ниту еден граничен премин не регистрирал дека ја напуштиле државата легално. Но каде се, не знаеле ниту семејствата, велат полициски извори. Вината што МВР доцна синоќа ја почна потрагата, ја префрли на апелација. Иако телефонски судот во 17 часот го извести МВР дека ќе бидат испратени наредбите, тоа се случи дури во 21 часот, кога Министерството за внатрешни работи можеше да постапи согласно своите законски овластувања. Се вели во соопштението од МВР. Од апелација објаснуваат дека Врховен дури во 20 часот им ги испратиле документите, а тие за околу половина час ги предале налозите за приведување во МВР. Каде се Груевски и Бошковски не знаат ниту нивните адвокати и тврдат дека сѐ уште не ги добиле одлуките за притвор од Врховен. Последен пат се појавиле во кривичен пред една недела, кога и требало да го докажат своето присуство таму, велат од судот. Врховен суд ги објави одлуките со кои образложи дека одлучиле притвор за Груевски и Бошковски токму поради стравот дека може да побегнат, особено Груевски, кој често патувал надвор од државата. Врховен не му одредил притвор на Тони Јакимовски, поранешниот шеф во кабинетот на Сашо Мијалков, бидејќи веќе не работи во МВР и е генерален директор на Југоисточниот центар на Селек во Романија. Дополнително, како доказ дека нема план да избега и неговото враќање од Америка, кога добил покана за да присуствува на јавна седница.